Парите наменети за новогодишни реквизити Општина Пробиштип ќе ги донира на дечиња кои треба да заминат на лекување во странство и на кои им е неопходна парична помош. Централното градско подрачје е подготвено за празниците, вели градоначалникот Тони Тоневски, ама не се потрошени дополнителни средства за украсување. Сепак, Општина Пробиштип успеа да подготви новогодишна атмосфера без потрошени средства за украсување. По тие средства што беа планирани во програмата на Општина Пробиштип за украсување, најголем дел ќе бидат поделени веднаш по Нова година, нормално со одлука на Совет, на наши сограѓани кои што им е неопходна парична помош, посебно на неколку дечиња кои што треба да одат на операција во странство. Тоа е еден како првпат за новогодишни празници што го прави Општина Пробиштип. Инаку атмосферата во градот е полека почнува да се подгредва, се чувствува предновогодишно расположение, предновогодишна атмосфера. Најактуелни овој период се приредбите кои се организираат од страна на дечињата од основните училишта и градинките, како и предновогодишниот базар кој се организира деновиве. За новогодишната ноќ традиционално во Пробиштип не се организира дочек на плоштадите како што е во поголемите градови, бидејќи и нема интерес од самите граѓани. Меѓутоа, пред новогодишните празници има повеќе активности, главно за претстави на најмалите, на дечињата од градинките, од основните училишта, така да имаме новогодишен базар кој што ќе биде организиран во текот на оваа недела и деновите пред Нова година. Тоневски додаде дека празничниот дух веќе се чувствува и посака празниците да поминат мирно и достоинствено.